Гледате сцена на телевизија Нова. Остануваат уште два дена до големиот концерт на Владо Јаневски во Кадмо. Токму по тој повод ќе го проследите разговорот со него. Ќе имате можност да ги слушнете деталите за фестивалот Dream On, кој се одржува од 27. до 31. јули во Струга. А за крај ве носиме на едно прекрасно патување на само 2500 километри од Македонија. Станува збор за јужниот дел на Шведска. И не било што, туку ќе имате можност да ја посетите токму кралската градина Софиера. Најнапред да го проследиме разговорот со Владо Јаневски. За сите вие што велите дека Владо Јаневски не дава изјави за медиуми, за новинари, ќе ве демантираме во наредните минути со задоволство и чест ви ја најавувам нашата македонска музичка легенда Владо Јаневски, кој ни е гостин во денешното издание на Сцена на телевизија Нова. Добар ден и добре дојдовте во Сцена. Добар ден, добар ден. Има многу убав повод за вашето денешно гостување, престојниот концерт во нашата туристичка атракција Охрид. Каде поточно и кога ќе се случува овој концерт? Па да, е обично летото е време кога работиме сите турбо, ја и моите колеги од Македонската естрада. За мене што е најново дека правиме нов момент во Охрид, што моето редовно концертно гостување во Охрид секое лето, оваа година ќе биде фул програм со мојот бенд, кој што го свираше и скопскиот концерт минатата година. Значи, сите десетина души што беа со мене на сцена во Борис Трајковски, сега ќе бидат и во Кадмо, покрај езерото, на 29. На овој месец, значи јули. И се надевам дека ќе дадаме една нова димензија на тоа што се вика добра вечерна летна забава. Тоа се има различно, кога еден пејач пее сам на сцена, каде што е добра журка и забава, но со пропратен бенд од 10 души, каде што мојата енергија се множи 10 пати повеќе, мислам дека ќе има ефекти врз публика. Секоја ваша композиција е хит. За кој ќе се одлучите овој пат? Кој ќе бидат одпејани? А сите, и стари и нови. Мислам, ја кога викам некого на концерт, тој некој треба да сакам да си предпостави дека ќе ги чуе песните и од пред 20 години, а и од пред 2 месеци. После актуелниот хит Ајде водиме, можеме ли да очекуваме наскоро нешто ново? Да. Ќе почестите ли фановите во блиска иднина со некој нов хит? Имам некои периоди кога сум многу мрзлив. Тоа е точно. Ама имам периоди кога ќе се ставам во работна температура, сакам да работам. Ќе ве нападнат музика, и затоа не креативни. Затоа што имам обрски и према коментенти и према луѓе што ја подржуваат мојата кариера, така да новата соработка со Витаминка Прилеп ми налага уште еден сингл. Значи на есен веќе нов сингл, каде што подразбира нов спот, нов сингл. И исто сум гор што има луѓе што уште веруваат во мене дека уште имам што да давам и да нови песни да породам во Македонија. Така да очекувајте нешто ново од мене повторно. По четврти пат Струга е домаќин на меѓународниот фестивал Dream On, кој вклучува покрај настапи на македонски и странски музички бендови, дебати, работилници, се со цел да се зголеми бројот на културни настани кои се одржуваат ова лето во Струга. Да погледнеме детално за што станува збор. Струга не е само синоним за најголемата светска поетска манифестација Струшките вечери на поезијата. Веќе четврта година, фестивалот посветен на културата Dream On стана препознатлив за овој град. Денес, 27. па се до 31. јули, овој град ќе биде домакин на музички настапи, дебати, улични акции, изложби, филмски проекции, театар и работилници. Амбицијата пред 4 години се претвори во иницијатива и се одржа првото издание на Dream On. Иницијативата за да се организира овој фестивал беше потребата да се создади друг културен настан, освен струшки вечери на поезијата. Значи, потребата да има повеќе културни настани и во помалите градови и желбата да се направи Струга една дестинација за културен туризам. Програмската агенда богата и разновидна. Овогодишната програма на Dream On вклучува секоја година, значи фестивалот трае по 5 дена. И секој ден си носи свој наслов. Се трудиме да бидеме креативни со насловите. Оваа година насловите се фешта во првиот ден е фешта во фацата на хипокризијата.
потоа свест или свет во транзит, која што се занимава со културни миграции. Потоа сираци на татковината, која што се занимава со независно издавачство, а истовремено тој ден е посветен и на 25 годишнината на независното радио Канал 103. Потоа инапсентија или отсутство на културата во медиумите и последниот ден е, се прашуваме колку е сатот. Музиката како бекграунд на Дримон. Од македонските бендови имате прилика да ги проследите музичарот Мухамед Ибрахиме. Потоа Кантон 6 и Милко кои што настапуваат на денот посветен на Канал 103, String Forces, а од странските музичари ќе имаме можност да проследиме два бенда од Србија, тоа едниот е Штутгарт Онлайн и Канда Коджа и Небојша. Кога велиме разновидна програма, мислевме и на ова. Имаме изложби, предавања, дебати, работилници, значи да нема само забавен карактер, туку да има и едукативен карактер. Под отворено небо и на отворена сцена во Центарот за култура Браќа Миладиновци. По четврти пат, фестивалот за процесирање на култура Дримон во Струга. Екипата на телевизија Нова неодамна имаше можност да го посети едно од најпосетуваните места во светот, Кралската градина во јужниот дел на Шведска. Ова место има богата историја која вреди да се слушне. Погледнете. На 5 километри од Хелсинборг во Шведска се наоѓа замокот Софиеро, кој бил една од куќите на кралското семејство на оваа земја. Првично, ова место било фарма купена од принцот на Шведска, Оскар и неговата сопруга Софија во 1864 година. Замокот во кој живеела кралицата Софија датира од 1866 година, а изграден е од архитектот Мона Вемблинг. Околу самиот замок, на голема пространа површина, се наоѓа градината која е атрактивно место за сите туристи. Помеѓу 1874-та и 1876-та година била проширена и ја добила сегашната големина. По принцот Оскар во дворецот живеел принцот Оскар II. Во 1905-та година внукот на Оскар II, принцот, идниот крал Густав Адолф и неговата сопруга принцезата Маргарет ја добиле палатата како свадбен подарок. Тие ја реновирале и започнале со одгледување на рододендерони токму во оваа градина која денес е мошна препознатлива и посетена од туристите од целиот свет. Кога принцот Густав Адолф станал крал во 1950 година и се до 1973 година, Софиеро била негова резиденција каде живеел со неговата втора сопруга кралицата Луис Маунтбатен. Градината била негово омилено место, но по неговата смрт кралското семејство ја напушта Софиеро. Од тогаш е достапна за сите, па не ја пропуштивме можноста да ја посетиме и ние со цел да ви доловиме зошто ова место, кое се простира на Ересунски, е толку атрактивно. Морскиот мирис и мирисот на рододендрони ве следи насекаде. Без оглед дали ќе се најдете во лабиринтот, ќе отседнете на клупите
или ќе уживате во погледот кон теснецот на Ересунски кон Данск. Паркот се состои од речиси 500 различни видови или повеќе од 10.000 растенија. Има богат растителен свет. Големите тревни површини за време на летниот период се користат за одржување концерти на светски познати звезди. Се одржуваат изложби во палатата и разни возбудливи настани. Замокот денес се користи како ресторан, кафуле и како галерија. Во 2010 година беше прогласен за најубав парк во Европа. Во 2013 пак беше прогласен за четврто најпосетено место на светско ниво. После ова несекојдневно патување ве оставаме да ги средите впечатоците. Довидување од мене, се гледаме повторно утре во 18:40, а до тогаш останете со програмата на телевизија Нова.